Денешната активност на еколошко друштво Планетум е наменета за посетителите на кафе концепт и кафе 19. Што значи тоа? Тоа значи дека секој што ќе си дојде на кафе, ќе си добие еко кафе порака. И многу важно е тука да споменам дека во пораката, добиената порака може да ја фотографира и да ја сподели на социјалните мрежи, притоа користејќи го хаштагот, односно Тараба климата не е на копче, што е логото на кампањата или популарно наречениот хаштаг. На тој начин ќе стане директен учесник во кампањата. Содржините на пораката или пораките што содржат? Содржат факти и активности кои што може да се преземаат за да се намалат последиците и штетното влијание од климатските промени. Исто така, од тоа очекуваме граѓаните да можат да превземаат значи, активности со кои што би ги промениле навиките, меѓутоа и ќе се родат нови идеи за заштита на планетата Земја. Содржината на поракиве е резултат на работилниците во кои што учествува и беа вклучени млади од гимназијата Јане Сандански, како и представници од невладините организации. Целта на оваа активност, еко кафе пораки, како и целта на целава кампања е да ја подигнеме, сакаме да ја подигнеме јавната свест, а исто така и да ги вклучиме граѓаните во борба против климатските промени. Локална кампања против климатски промени, значи, е проект кој што е финансиран од ЕНВ.НЕТ, 4x4 Балкански мостови и Обштина Струмица, програмата Г1. Би сакала да ја изразам и благодарноста до Кафе Концепт и Кафе 19, кои што ја поддржуваат кампањата, до сите кои што се директно или индиректно вклучени во истата, и до сите оние кои што сакаат во иднина да соработуваат. Значи, ние како еколошко друштво Планетум секогаш порачуваме дека секој оној кој што сака да превземе акција, може да превземе акција и да биде дел од решението, посебно за проблемот кој што е заеднички и сите нас не засега.